Отворени вратите за бруцошите на Меѓународниот славјански универзитет Гаврило Романовиќ Державин. Секој кој имаше дилема каде после средно што е најдобро да се избере, ќе згрешам ли ако изберам една или друга професија, се разрешија со понудата на овој универзитет кој има пет факултети со неколку студиски програми, како тековно, така и постдипломско студирање. Меѓународниот славјански универзитет Гаврило Романовиќ Державин, кој има стратешки партнер избран као Тамбовскиот универзитет, од година во година постојано бележи остварување на крупни резултати и препознатливост. Но воедно на поставеното прашање, оваа година, во прва година, очекуваме дека бројката да се заокружи на 500 нови студенти, така да самиот универзитет кој функционира на просторот во Свети Николе и во Битола ќе изнесува цирка околу 2000 студенти. Како високообразовна установа се издвојуваат од другите во земјава по стипендирањето на студенти со изразена заинтересираност, со поддршката на разни манифестации, научни симпозиуми и конференции, но од студиската понуда единствени се во земјава со факултет за безбедно инженерство од техничките науки. Можеме да се пофалиме дека оваа година запишуваме петта генерација студенти на безбедносно инженерство. Овој факултет е единствен во Република Македонија кој едуцира кадри за безбедност при работа и безбедност од пожари. Така да, секоја година имаме зголемување на бројот на студенти. Оваа година негде во Битола и Свети Николе околу 100 студенти досега имаме запишано. Како и секоја година, и оваа ректорската управа на универзитетот на новите студенти им ги додели индексите на стартот на академската година.